Кај сте ви инфлуенсери? А, само шо... Кат, дай кат. Не, дай кат, дай. Само шо поминавме граница, моментално сме во Србија. Као шо може да видите во неговата и уста, има геврек. Сварно ли? А збори че јадеш геврек, а да. Ми се гледа. Колко време чекавме на граница? 3 дена. Нешто слично така. Нешто слично така, али... Тргнавме, кога ќе стигнеме во хотелот, ќе ви покажам соба. Хотел рум, нормално тур. Мора тур. А, и се што се случува, ќе пробам да ви снимам нешто. Дечки, моментално сме на моч пауза. Моч пауза. Идеме да мочаме. Еве го нашиот... Помошник? Помошник! Ютубер, инфлуенсер, лайфстайл. Дека си ми бести. Бести, дека ако бести. Дека си ми бести. Ја, дека си ми бести. Еве каде сме, дечки. Стигнавме до некаде. Где сме, люди? Чао, люди, добродошли назад у мој нови ютуб видео. Данас ќемо да... Се убиемо. Убичу се. Дечки, само што стигнавме во Белград. А, овде сме сега во хотелот да влеземе внатре. Океј, одиме. Let's go. Најчудното нешто од целиот хотелот е сместен во мол. Еве ни го лифтот. Зато што доцна стигнавме во Белград, нема време да ви снимам во хотелот, така што на брзинка се спремав, се истуширав и отидовме во... H&M шоурум. Овде сме во шоурумот и сега ќе влеземе внатре, ќе видиме што и како, а, така да... Ајде, дојдете со мене! Видате, видате бе, влогери бе, видате. Vlogging session. Yes. Дали ме судра овде? Yes. Јас сум со мојот дабл влог. Иначе, конечно, стигнавме во шоурумот на H&M. Во Белград? Да. Белова. Stranger Things, дојди ваму, цела колекција имаш. Замисли, ја да ти ги носам. Тоа ќе биде толку контрадикторно. Да, сега ќе гледав приубави се. А? Сите ќе ги земам ја. Outfit, Stranger Things inspired. Ева. Зета? Stranger Things, ова е Stranger Things. Ајде пробај. Тоа е така да мислим нешто да правиме на Anyways, super exciting. Без чорапи, ќе бам најко. Су веќе. И исти бројки. Нова 40.
Океј, хај да ви се пријавам после шоурумот во H&M. Добивме аутфит за вечерва, за вечера. Екипата од позади. Еве ги. Така да, едва чекам да ви го покажам вака целиот аутфит и да ви ставам и слики. Инако одете на Инстаграм и видете ги моите нови фотки. Ај. Мај гад. Дечки, дојдохме на вечера, не ви стикав и не ви снимав аутфити, затоа што нема време, се испањав, како што можете да видите. Сега ќе пијам безалкохолен коктел, пинки мислам дека се викаше, и наранчев паста, која ќе дојде да јадете, тоа ќе ви покажам. Али... Say hi! Cheers! Еве го и Мартинчо! Cheers со телефонот! Да. Дечки, после цел долг ден од снимање, сликање, пешачење низ градот, патување, толку сум изморен што веднаш сега си легнувам и заспивам инстантно. Моментално е 1 часот и 16 минути. Јеј. Јас сега си легнувам, а утре ќе ви снимам рум тур, затоа што денеска не успеав. Не знам што имам снимено, што не имам снимено во текот на денот. Се надевам дека ви снимав некои битни ствари. Али генерално прекрасен ден и многу сум благодарен за се што се случи денес. Едва чекам да видам што ќе се случи утре, задутре и... Да. А пред да си легнам, сакам да ви го покажам мојот поглед од прозорец. Како што можете да видите, ги трнав завесите за да можам да се разбудам са бајле со сончев зрак. Имам толку голем кревет што... Овде тројца ќе собере, пет души ќе собере. Али сам сум си делам голем кревет. Од сега сум сакал да спијам на волкав кревет сам. И сега ќе спијам сам. Али ајде да ви покажам погледот и се гледаме ние утре са бајле, окей? Сијаницата да ја исключимо. Еве надвор. Што е најако хотелот се наоѓа во мол. Така да, мислам дека овде има ствари, да, еве го молот. Гледате, долу, овде се влага, овде е влезот на еден од влезовите на молот. И преголем мол е, и многу е јако затоа што хотелот е во самиот мол. Еве уличка. Прекрасна уличка. Али се гледаме утре.